За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. На денешен ден, 4 мај, Македонија изгубува двајца големи македонски револуционери, идеологот Гоце Делчев и македонскиот револуционер и војвода Пере Тошев. Двајцата целиот свој живот го посветиле во борба за ослободување на Македонија. На денешен ден починува и Јосип Броз Тито, водач во борбата против окупаторот 41 до 45, значењо за Македонија, што станува држава во рамките на тогашна Федеративна Република Југославија. Значи, во тој период Македонија ја добива својата држава. Така да, за овие тројца историски ликови, како и што најавивме, ќе разговараме со професор Ѓорги Костовски, историчар во Основното општинско училиште Кире Гавриловски Јане. Добар ден, убав ден. Добар ден, благодарам. Се надевам дека се одморивте за великденските празници, да, сите. Да. Сега започнува, продолжува школската година. Да. Повод и причина се токму овие три ликови да ги прикажиме од историски аспект, да видиме колку се тие значени и важни во македонската историја, што е нивното значење, која е нивната улога. Веќе делегација на локалната самоуправа и од Боречката организација имаат веќе положено цвеќе на, на спомениците од сите овие херои. Утрото тоа прилеп секогаш им оддава почит на хероите и на револуционерите. Но да почнеме со ред. За еден од најголемите македонски дејци Гоце Делчев, за неговата историска улога како револуционер и дејц во создавањето и битката за создавање на македонска држава. Кој е Гоце Делчев? Гоце Делчев е роден на 4 февруари 1872 година, а загинува на 4 мај 1903 година во селото Баница. Роден е во Кукуш од фамилијата на Никола и Султана, таткото Никола и мајката Султана, како многу детна фамилија, тие се исто така имаат и свој ан, значи по богата класа, но Гоце Делчев како го избира револуционерниот пат и револуционерното дело. Тој учи основно училиште во Солунската гимназија, екзархиска гимназија. Потоа завршува 3-годишно воено училиште, значи средно воено училиште како питомец, но не е произведен во офицерски кадар. Поради некои настанати ситуации кои се случиле во тогашниот дел на Софија, со тоа после 3-годишното воено училиште од Софија заминува во Штип и ја презема учителската дејност, каде и се среќава со Дамјан Груев, основоположникот на Македонската револуционерна организација, со што таму му се сретнуваат погледите и на двајцата, како колеги пред се, разговараат за револуционерната дејност во Штип и во Штипската околија и за целокупната револуционерна дејност во Македонија. Во тој временски период, во 1896 година, тој станува главен основач на така наречениот Четнички институт, значи 97-ма веќе, наредната година е основан Четничкиот институт, но исто така тој е и ревизор на тој Четнички институт, или тоа е создавање на чети, и тие чети преку револуционерната дејност, преку борбената председејност. Зошто? Затоа што Гоце Делчев, кажав, не има завршено воено школо и знае како е да се работи на терен. Ја позната структура, воената така, структура, така. Воените маневри, ракување со оружје. Ќе видиме во понатамошниот дел, јас ќе кажам за во кој дел делува Гоце Делчев во однос на воената структура. Но тука избива една
афера на Дончо Штипјанчето, во која афера е самиот Делчев уапсен и затворен во Куршумлијан во Скопје. Неколку пати бил апсен, но со тоа било привлечено вниманието на османлиската полиција и османлиската војска пред се. Во 1897 година турските власти го споменуваат, еве еден интересен податок, во Виничката афера, во самата Виничка афера, значи 1897 година, со што е споменат како се бара некој даскал Гоце Делчев, а тоа е Георги Делчев. Како, само како податок, со што тоа ни укажува дека веќе османлиските власти почнуваат да вршат пребарување на теренот на револуционерните чети. За кој е Гоце Делчев, што е неговото историско значење во на македонското национално движење? На македонското национално движење, Гоце Делчев е иконата, апостолот, основоположникот на четничкиот институт, кажавне и наставник или учител, кој е образован човек. Тој како човек пред се познава и различни јазици, но го владеел многу добро и турскиот јазик, но знаел да го пренесе сето тоа и вршел различни агитацијски дејности, но неговата идеја пред се и над се била во однос на ослободувањето на Македонија и создавање на македонска држава. На кој начин? Знаеме со востанијата, кои биле кревани, најмногу со Илинденското востаније, кое требало да се крени, имале некои различни ставови, но Гоце Делчев како воен офицер давал, да речеме, сугестии да биде тоа на партизански начин, бидејќи тој е инаку анархист, социјалист по убедување, и дава насоки во таков напад да се врши, да се нападни во мала група и да може да се разбие таа група, за да не биде набрзо фатена од османлиските власти. Тоа го правил во Серскиот револуционерен округ, каде и самиот успел да донесе динамити, да го вооружи населението и потоа се повлекол во градот Солун, откаде од Солун Гоце Делчев продолжува пак за Сер и во селото Баница, влегува во селото Баница, каде е и убиен. На кој начин е убиен? Гоце Делчев, кога веќе влегле во селото Баница, била поставена заседа, иако куќата била при крајот на селото. Секогаш знаеме, тоа се јатаци, така наречени јатаци, каде што се кријат револуционерните дејци, значи се помагаат во храна, облека, но Гоце Делчев е исто така маркантна личност, икона на револуцијата, на револуционерната дејност на организацијата, затоа што тој не само што е учител, тој меѓу народот се движи, помага, го знаат, но се крија од властите. Не е препознатлив. Некога се представува како трговец, некога се представува како професор или наставник, учител. Така. Значи, се во различни форми се представува, но тоа е трагичниот настан кој го одбележуваме ние денес, или по-конкретно убиството на Гоце Делчев. Сега може тука да споменем и еден факт дека Тефиков, офицер, тоа е помак, турчин, бил заедно во военното училиште со Гоце Делчев и тој фактички го ја сардисува Баница. Неговиот колега. Неговиот колега или соученик. Соученик од како турски офицер ја сардисува Баница. Можеме да кажеме слободно дека Гоце Делчев и сите револуционери, кога ќе видат дека едно село се сардисува од османлиските власти, за да нема
загуба на население, деца, старци, жени, кои да не се цивилното население, да не страда, тие се повлекуваат. При таквото повлекување, Гоце Делчев излегува прв од куќата и при пречкрапување на пушката, при полнење на муниција, е погоден и смртно ранет директно во срце. За тој историски момент, значи, се зборува секогаш кога се споменува Гоце Делчев. Улогата ли на Гоце Делчев беше да се организира Илинденското востание или да се крени Илинденското востание? Беше ли негова идеја или пак, еве, како што напоменати, да има само герилски битки за да може да се ослободи македонскиот народ, значи, од османската власт? Гоце Делчев вака. Кај нас секогаш се поставува прашањето дали Гоце Делчев бил за востанието или против? Секако дека бил за. Зошто? Затоа што основачите на самата револуционерна организација, основната идеја и основната цел е да се крени востание. Илинденското востание 1903 година. Но знаеме дека е веќе прераната смрт на Гоце Делчев пред самото востание. Но Гоце Делчев го одбира патот да не биде востанието преку организиран вооружен отпорот, и знаете дека увежбана војска не може неувежбан народ да се спротистави на увежбана турска османлиска војска, поготово турскиот аскер. Тоа како воен офицер го знаел и со тоа и затоа барал малку одложување, одложување да се подготве, и затоа да се побарал и од баница повлекување. Да се повлече за да не настрада местното население. Но со тоа целта која била? Да се привлечат европските сили и светските сили да дознаат дека во Македонија има востание, за да се заложат за реформи во Македонија и за подобрување на ситуацијата и на населението кое живее на оваа територија. За неговите посмртни останки едно време беа во соседна Бугарија, потоа пренесени во Македонија. За времето на Првата светска војна, Михаил Чаков ги ископал моштите на, на Гоце Делчев, кои биле во баница, но можеме да кажеме дека од кога е убиен Гоце Делчев, неговото тело било земено, однесено во градот Сер на препознавање и пак вратено од османлиските власти. Но Михаил Чаков го зема телото за времето на Првата светска војна, со што ги ископува коските и ги носи во Софија. Во тоа сандаче или ковчеже, во кое е пренесено тоа ковчеже за времето на договорот помеѓу Георги Димитров и преседателот или маршалот Јосип Броз Тито во Југославија, во од Софија во Скопје. Пренесувањето во црквата Свети Спас, каде знаеме и дека до ден денес се наоѓаат моштите на овој револуционер, деец и апостол на револуционерната организација и на воената агитација и дејност во нашата држава, во градот Скопје. Новиден ден почива и македонскиот национален херој, учесник во македонското револуционирно движење, исто така член на македонската револуционирна организација, прилепчанецот Пере Тошев. Така. Така речи 10 години подоцна, 1912 година, и тој зверски убиен или пак загинува. Неговите посмртни останки се наоѓаат во црквата Свето Благовештение во Прилеп, така. Значи прилепчани си го враќаат својот херој на неговото родно, во неговото родно место. Така. Кој бил Пере Тошев? Пере Тошев е истакнат револуционер. Интересно е што во исти ден загинуваат, токму да, тоа да, е прославата. Интересно е што датумот што е да. Ист на трите личности, но трите личности се исто така многу значени во историјата, во историската наука. Во историјата на македонската историја. Македонската историја, да. Но исто така се споменуваат, можеме да кажеме дека и во светската историја, затоа што имаме информации кои ги црпиме, пример од еден New York Times за времето на османлиското владење во Македонија за Гоце Делчев. За Гоце Делчев, револуционерното делување на Гоце Делчев, кое е надалеку веќе проширено. Акцијата Мистон, можеме тука исто така да ја спомнееме, бидејќи таа е исто така од меѓународно значење. Податоците се земаат и од
дипломатските преписки помеѓу државите, помеѓу аташејата кои се. И исто така најмногу архивите. Најмногу архивите пред се и над се на државите. Пере Тошев е роден во 1865 година, со што загинува на 4 мај 1912 година. Тој учел во Солунската екзархиска гимназија во 1884 година, од каде е протеран заради бунтот на 12 ученици кои бил кренат. Со тоа тој го продолжува своето школување во градот Пловдив, таму завршува гимназија, а во Санимака или денешен Асеновград, заедно со Спиро Крстов и Владимир Кусев, организираат револуционерна активност, која таа револуционерна активност е за ослободување на Македонија и Одринско. Знаеме дека во самата револуционерна организација секогаш македонците претендираат Македонија и Одринско, значи Одринско или градот, денешниот град Едрене во Република Турција, да се ослободи, зошто? Затоа што биле во иста положба како и Македонија во однос на поробувањето, во однос на војувањето, а бидејќи Едрене или Одрин бил и е до ден денес еден голем центар на Европска Турција или на Отоманската, тогашната Отоманска империја. Учесник во обединувањето, Пере Тошев зел своје учество во обединувањето на Бугарија со Источна Румелија во 1885 година, со што ја завзел исто така со воена чета, ја завзел поштата во Пловдив со неговата чета, но на 10 ноември 1885 година, истата, значи таа година, избива едно српски-бугарски конфликт или војња, со што во таа зема Пере Тошев учество од страна на бугарската армија како доброволец и во таа војња е и ранет. Самиот е ранет, со што добил после тоа, значи многу добро се истакнал во војните действија на тој регион, поготово битката на Сливница, каде учествували негов одред, неговата чета, со што е му е доделен орден за храброст. Во наредните години, во периодот од 1892 до 1901 година, тој учителствува, а со тоа во 1901 година избива познатата Солунска афера, во која афера биле многу апсени македонски револуционери и дејци и осудени на 101 година затвор, во кој е и Пере Тошев. Самиот Пере Тошев зема учество во таквите акции и во Солунската афера, или така, Солунска афера, Солунска провала. Тие провалуваат документи, бараат доказ за револуционерната дејност на сите македонски револуционери и е затворен и осуден на 101 година затвор, но во наредната 1902 година е амнестиран од султанот Абдулхамид II. Со што ова амнестија пак му дозволила да се врати на стариот начин на живот и во 1903 година, за времето на Илинденското востание, Пере Тошев раководи со Мариовскиот револуционерен округ или Мариовскиот револуционерен дел, но во наредната 1904 година тој се залага за децентрализација на револуционерната организација. Што значи тоа? Да не биде центарот само во централниот комитет и одлуките да се носат од централното ниво, затоа е децентрализација, него да имаат сите револуционерни комитети под еднаква активност, да можат да одлучуваат во однос на одлуките, се мисли за востанието, за кревањето, за начинот, за организацијата, за вооружувањето, сите тие делови. Но во наредната 1905 година во Рилскиот манастир е Рилскиот конгрес, каде тој е избран
како член на Централниот комитет на ВМРО, внатрешната македоно-одринска револуционерна организација, со што од 1910 година до 1911 година тој се враќа на својата учителска дејност. Тој бил учител тука во Прилеп, се сретнале и со Дамјан Груев, се запознале тука и вршеле различни агитацијски дејности, башка од учителските дејности кои ги имале, но исто така тој станува и училишен инспектор, каде што неговиот обсек на делување како училишен инспектор бил во Солунскиот округ, со што на 29 февруари 1912 година ја примил веста за сојузниот договор помеѓу Србија и Бугарија, која многу тешко го погодило. Тој, скршен од поделбата на Македонија, од Софија тргнал за Прилеп. Зошто скршен? Знаеме дека се заговараат да се подели Македонија, но имаат и спорни точки, каде што превирањата помеѓу двете страни биле изразени, и Перетошев одлучил да се врати во Македонија. Тој, бидејќи бил во Софија, таму живеел многу сиромашно, многу бедно, но решил да се врати и, бидејќи бил и болен, бил на лекување, решил да се врати во Македонија да живее тука и да го проложи крајот на животот тука. Но за тоа влегување од Софија во Македонија, тој барал дозвола од Османлиското представништво во Софија, од каде Османлиското представништво после давањето на дозволата му дозволува да може да влези во Македонија, со што на патот кај Дреновската клисура на 4 мај 1912 година е убиен, или 21 април по стар стил. По стар стил, по стариот календар, бил исечен на парчиња. Најтешка смрт сите револуционери. Како се случило тоа? Во овој регион, има повеќе такви действија, каде што се неколку револуционери исечени на парчиња. А конците можеме да ги повлечиме од тој временски период, бидејќи бил следен од турските анархисти, така наречени црвени браќа, бидејќи влегол во конфликт во Софија. И се мисли дека бидејќи убиен, тој во заседа во Дреновската клисура, по само 5 дена е пронајден од неговите роднини и погребан во селото Фариш, во црквата Фариш. Од каде после, во 1996 година, неговите посмртни остатоци се пренесени во црквата Свето Благовештение, или позната во народот тука во Прилеп како Стара црква, и ден денес се наоѓаат таму. Една убава слика за нашите македонски револуционери. Секогаш ете битката за Македонија завршува вака трагично. Трагично. И еден човек кој што сега поретко го споменуваме е, јас би рекла, овозможил да се креира она што било сон на овие двајца дејци, да се создаде македонска држава во рамките на тогашна Социјалистичка Федеративна Република Југославија. Создавајќи 5 држави се формира и македонската држава, затоа е барем заслужен Јосип Броз Тито, некој го сметаат ете за диктатор, кој што имал политичка мојшта, се пресметува со неистомисленици, некои го величаат како символ на правда, на социјална правда, на подобар и посигурен живот, но како и да е, ако зборуваме за Македонија, тогаш и се формира она Вардарска Македонија што останала во рамките на Србија, и Македонија сепак добива своја држава, пак ќе речам за она што се залагале претходните дејци, не може би во тој состав како што било македонското население, но сепак
се создава држава која што и ден денес ја имаме. Кој е Јосип Броз Тито? Како историчарите го гледаат Јосип Броз Тито? Јосип Броз Тито е маркантна личност пред се во однос на историската наука за времето на Втората светска војна. Тој е секретар на комунистичката партија на Југославија, предводник на комунистичкото движење во Југославија, борец против фашизмот. Знаеме во тој временски период сите држави се одредуваат на некоја страна, дали на антифашистичката или фашистичката, фашистичкиот блок, но знаеме дека окупаторот кој бил тука, германскиот окупатор, се бори комунистичката партија против него и Јосип Броз Тито учествува во таквите борби. Јосип Броз Тито е роден на 7 мај 1892 година, со што починува на 4 мај 1980 година, со што Јосип Броз Тито е роден во местото Кумровец, тоа е денешна Република Хрватска, во областта на Загорје. Исто така можеме да споменеме за трите личности дека има колективна меморија развиено не само историската наука, него и колективната меморија и се опеани во различни песни, песна за Гоце Делчев, песна за Перетошев, песна за Јосип Броз Тито, е пример конкретно за Загорје кога зборуваме во областта. Песната Лепе тие Загорје зелене, таа е една позната песна за од времето на Јосип Броз Тито, која се пеела порано по работните акции. Како секретар и како член, тој станува преседател потоа на Југославија. Се воведува еден државен социализам, една колективизација и создавање на задруги, се развиваат фабриките. Значи, за волност на македонската историја, ние можеме да го гледаме вистина со еден процвет, еден развиток на нашата држава. Нашата држава станува република на равноправно ниво, како шеста република, знаеме дека шеста републики, две покрајини, со што имаме свое собрание, своји одлуки се носат во собранието. Представници во власта. Тоа е едно од клучните работи. Исто така, градењето на патиштата, градењето на фабриките, на браните, на мостовите, градењето општо на целата држава. И воведувањето на Југославија во еден блок, на неврзаните сили, кој исто така многу клучен и значаен, затоа што во овој временски период има и нафтена криза, Југославија добива нафта во таа криза, Југославија е помеѓу двата блока, помеѓу капиталистичкиот блок и социјалистичкиот, таа е како една, да речеме, тампон зона во тој временски период, со што исклучиво добар дипломат, одличен дипломат, познавач на многу јазици, иако бил по занает машинобравар, тој бил многу, многу добар познавач на јазиците и ја сакал науката, ја сакал музиката, се занимавал со пред се партизанската дејност, партизанските акции, раководел со сите тие органи, но не дека не раководел со цврста рака. За толкава држава, толкав обсек да се владее, мора да се има контрола и безбедност на... Па можеме слободно да кажеме дека и Југославија била една од светските сили и една од подписничките на договорот за создавање на Обединетите нации. Ние како држава членка на Југославија и како подписничка сме подписничка за создавањето на Обединетите нации. Во рамките на таа Југославија, на таа држава, на таа сила. Дали некогаш Тито бил во посета на Прилеп? Да, Тито бил во посета на Македонија 17 пати. 17 пати ја посетил Македонија. Бил во посета на Прилеп на 30 мај 1957 година. Една посета и 1967 година, друга посета, посета на Тутунскиот комбинат, посета на Могилата, посета тука на Чаршијата, значи развитокот на градот, посета на фабриките. Тито бил една вистина маркантна личност, говорник пред се, и има една снимка, може да ја погледнете на интернет, каде што Јосип Броз Тито
подоаѓањето, повраќањето од Грција, влегувањето во Гевгелија, идењето во Скопје, и во Скопје објавува дека му е радост што ја посетил Македонија и порачува да живее македонскиот народ, народот на Македонија во составот на Социјалистичка Федеративна Република Југославија. Значи, македонскиот народ не треба, според мене, да ги заборави добрите работи и добрите... Така, тоа е еден историски момент, историски треба момент да се памети, кој треба да се памети, да се проучува, да се познава, и младите треба да знаат за тоа, како и да е. Да. Еден спомен од тој период е и мемориалниот музеј, кој што ги имаме тука во центарот на градот, 11. октомври, е познат како Участаргот, и верувам дека... не случајно тој што има, што си ја познава својата историја, си го сака и својот народ. Да. И ќе си одржи својата држава. Исто така и меѓународно признат човек од сите, преседатели, кралеви, кои биле во тој временски период. На голема жалост, Јосип Броз Тито умира на 4. мај 1980 година во клиничкиот центар во Љубљана, со што неколку дена бил во клиничка смрт, но не успеале, му била извршена една ампутација на ногата, бидејќи не можел тој да се поднеси да биде со протеза, не дозволувал до последен момент, овие се искази дадени од неговиот личен доктор, кој до пред неколку години беше жив и работеше во Дединје, исто така и во Воено-медицинската академија во Белград, и овие се неговите лични искази во однос на Јосип Броз Тито, но сепак Јосип Броз Тито е една светска личност. Многу убаво бил пречекуван во Африка, во Кина, во Куба, во сите земји, во Велика Британија, многу добри односи имал со кралицата на Велика Британија, кралицата Елизабета. Значи, голем дипломат, исто така со Черчил. Јас некои цитати извадив, вака би сакала да ги пренесам на нашите слушатели и оние кои што не следат на Facebook, бидејќи имаме голем број на цитати кои што сверувам дека младите ги знаат од Гоце Делчев, па нешто еве и од Јосип Броз Тито. Нашето богатство не се вели само фабриките и патиштата, нашето богатство е човекот. Да. Рекол дека среќна е она земја која што има таква младина, ќе бидеме и ние среќни ако имаме цврста и здрава младина. Работиме како да живееме 100 години, се подготвуваме како утре да има војна. Една од неговите цитати. И ниту една наша република не би била никој и ништо ако не сме сите заедно. Да. И така би завршиле тука со Јосип Броз Тито. Тоа е сплотеноста на народот и на почитувањето на сите етнички заедници, на сите верски заедници. Кој што денес сакаме да го изградиме како мултиетничко општество. Да. Се надеваме дека тоа така ќе биде. Така, како и да е, ви благодарам што ни бевте гостин во убав ден со Радио Пела, што вака накратко направивте еден историски час за сите овие три личности. Така. Има многу да се зборува, но гледаме да бидеме пократки и поконцизни, верувам дека во однос на времето. Во однос на времето верувам дека младите ќе не разберат и сите оние кои што не слушаат, но морам да ви поставам уште едно прашање бидејќи сте историчар. Новиот концепт за основното образование вели дека историјата да се учи во рамките на обшествени науки, односно да се интегрира географијата и да се интегрира со историјата. Може ли историјата да се сублимира и да се изучува со во помал број лекции, ваше мислење како историчар? Вака, лекциите кои се изучуваат по историја и учебниците во обсек се вистина добри, но можеме да кажеме слободно дека историјата и географијата се поврзани науки меѓу себе, но се различни. Во секој случај се различни науки и знаеме дека се и на различни институти, на различни факултети. Која се изучува, пример, така? Катедрата за историја е при Филозофскиот факултет Свети Кирил и Методи, Универзитет Свети Кирил и Методи во Скопје, а Катедрата за географија е при Природно-математичкиот факултет во Скопје, со што најповикани за ова прашање, јас ги гледам научната фела, професорите на универзитетите,
кои се во таа област, во соработка со Министерството за образование и наука, и исто така Македонската академија на науките и уметностите, кои се тие најрелевантни во однос на ова прашање за создавањето на спојот помеѓу историјата и географијата. Да, бидејќи треба да се спојат двата институти во еден институт. Но сепак историјата е посебна област. Еве, магистра, и ако сакате да магистрирате за некоја област во рамките на, или да специализирате, така, навистина е потребно време. Да, така? Потребно време. Еве, пример е на египтологија, наука за Египет, која, во која се изучуваат хиероглифи, се изучуваат пирамиди. Таа е поврзана исто така со археологијата многу, од историја, може да се оди на археологија исто така, да се специализира, но таа специализација е отприлика 5 години. Една изучување на османотурскиот јазик, 4 до 5 години. Преку англиски јазик треба да се научи денешниот турски јазик, кој е на латиница, и преку денешниот турски јазик да се научи османското писмо или османлискиот јазик. Еден долго старотурскиот или османлиски јазик со арапското писмо, кој е еден долго траен и многу мачен процес. Да, баш колку еден лекар да специализира. Точно. Тоа беше Ѓорги Костовски, историчар, наставник, професор во Основното општинско училиште Кире Гавриловски Јане. Зборувавме на темата која што го одбележува денешниот ден, 4. мај, денот на починувањето, загинувањето на Гоце Делчев, Пере Тошев и починувањето на Јосип Броз Тито. Благодарам што ни беше гостин во нашата програма и ви посакувам убав ден. Имаме можност и друг пат да се сретнеме и да разговараме на историски. Ви благодарам, исто и вие, имајте убав ден. Пријатно и се најдобро.